Оваа учебна година, учениците од Основното училиште „Блаже Конески“ Прилеп се вклучија во реализација на активности за поттикнување ученичка иницијатива за организирање на хуманитарна акција „Хепенинг“ во училиштето под мотото „Од деца за деца“. Сите наши активности во изминатиот период имаа за цел поттикнување на чувството на одговорност помеѓу учениците, соработка меѓу нив и заедницата и зајакнување на ученичката иницијатива за преземање активности за позитивни промени. Нашите ученици со своите иницијативи покажаа дека учењето не се одвива само во училница и од книга и дека сплотени заедно можат да направат многу. На состанок ги изнесоа своите идеи и се пристапи кон нивна реализација. Ученици од деветото одделение и наставничката Наташа Ристеска Пордановска изработија постер и флаери со цел да ги информираат учениците, родителите, локалната средина и бизнис секторот за хуманитарните активности кои ќе се случуваат на 8 октомври, кога првачината ќе станат членови на детската организација. Ученици од деветото одделение поделија флаери и почнаа да прибираат донации за хуманитарната акција од АД Витаминка, печатница Ацетони, Храм Свети Петка. Учениците од трето 3 одделение со нивната наставничка Весна Арсиќ преку родител обезбедија донација од конфекцијата Конфи Ангел перничина за сите првоодделенци. Родителите на учениците од четврто 1, 3 и 4 и петто одделение во договор со нивните наставнички Ана Бошковска, Габриела Стевананџија, Гордана Џоковска и Ана Марија Дуковска подготвија подароци за топло добредојде на првачината. Вредните раце на четвртоодделенците со помош на ученици од деветото одделение ги спакуваа истите, со што покажаа заедно можеме подобро. Дебатата во наставата е една од најмоќните алатки за поттикнување на критичко размислување кај учениците, развој на истражувачки и комуникациски вештини. Затоа се организира дебата на тема „Мојата иднина и моралните вредности“, на која учествуваа ученици од деветото одделение, под раководство на наставничките Лидија Котеска и Виолета Христовска. Играме заедно. Учениците Андреја Кафеџиовска, Горјана Козаровска-Челиковска и Матеј Главчев сакаат да им пренесат на првачињата дел од нивните вештини за играње и негување на македонскиот фолклор, па заедно заиграа. Цртаме заедно. Ученици од погорните одделенија со наставничката Елена Димовска, заедно со првачињата, изработија цртежи кои го красат училиштето. Куклена претстава направија ученици од погорните одделенија под раководство на библиотекарката Вера Искова и со истата ги пречекаа младите фиданчиња во библиотеката. Твориме заедно. Се одржа хаику работилница на која поетот Тони Павлески, воедно и родител на наш ученик, заедно со библиотекарката Вера Искова, ги поучуваа и ги воведоа учениците од погорните одделенија во тајните на хаику поезијата. Поддршка на учениците им беа нивните наставнички по македонски јазик Марија Палеска, Љубица Јовановска-Пашовска, Виолета Христовска. Од оваа работилница, ученици со наставничката Наташа Ристеска-Продановска ќе изработат стихозбирка. При приемот на првачињата во детската организација се одржа пригодна приредба со учество на училишниот хор под раководство на наставничката Маја Кузмановски. А првоодделенците ги подготвија нивните наставнички Дијана Смугреска, Павлина Ѕвездаковска, Кокица Стојчевска и Лилјана Трпковска. Спортските игри ги организираа и водеа наставниците Александар Огненовски и Борче Спирковски. Во текот на денот, од утринските часови, наставници и ученици ги подготвија штендовите за прибирање на донации во облека, обувки, училишен прибор, храна, средства за хигиена, штанд за детска литература, донеси и земи, штандот за закуска. Хепенингот беше поддржан од нашата директорка Мартина Пројчевска, стручните соработници Ана Талеска, Антонио Коцески, Жаклина Геговска, Вера Искова, но и од техничкиот персонал. Благодарност до сите кои го поддржаа и помогнаа овој наш хепенинг. Благодарност до родителите кои ни овозможија да уживаме во вкусот на домашниот леб, македонскиот ајвар и што ли уште не. Акцентот е ставен на ученичката иницијатива за организирање и реализација на хуманитарна акција „Малку е многу“, со цел вклученост на поголем број лица со донации според можностите. Воспоставување соработка меѓу поголеми и помали ученици при изработка на краен продукт, развивање и поттикнување на критичко размислување, спортски активности, творење поезија, развивање вештини за изработка на куклени претстави, негување на музиката и фолклорот, практична примена на компјутерите за потреба на низа активности. Браво за сите ученици кои помогнаа според своите можности, вештини, способности во реализација на хепенингот. Да не заборавиме, заедно сме посилни и можеме повеќе, или како што вели народната: „Сложни браќа планина поместуваат.“ На овој начин се учат младите како се воспоставува соработка помеѓу ученици, училиштето, родителите, бизнис секторот, локалната заедница. Малку е многу. Успешно завршена хуманитарна акција и хепенинг од деца за деца.